На лице место сме на площадот Бурка Талески, единствениот незавршен крак, кој што гледате со автентични гранитни плочи, се поплочува во завршна фаза и во најскоро време веќе го очекуваме да биде со инфраструктура завршен. Воедно го посетивме и цевководот Пашовски ливади, кој што успеавме третата фаза да ја реализираме и таа за неколку денови завршува и прилеп ќе биде обезбеден со некаде околу 15% на питка вода за пиење од онаа вода која што ја обезбедувавме преку студенчици. Овие капитални проекти кои што се во време на мојот мандат, се надеваме дека ќе допринесат Прилеп да го вратат, да го вратиме сјајот во Прилеп и да биде Прилеп еден од најубавите градови во Македонија. Наскоро подготвуваме и градежна офанзива со тоа што се дефинираат повеќе од 40 улици, се мапираат, кои што ќе бидат рехабилитирани и со нов асфалт обновени. Така да ја завршуваме на добра комплетна слика приказна за 2022 година.